Mercedes AMG Black Series GT од 730 коњски сили е најбрзиот сериски автомобил на Нордшлајфе во Нурбургринг. Возачот на ГТ трки, Маро Енгел, го бркаше улично легалниот тркачки автомобил со V8 мотор за 6 минути и 48 секунди и 47.000 дитинки, на вкупното растојание од 20.832 метри. Со брзина од скоро 270 километри на час во областа Кеселчен или далеку над 300 километри на час во долгиот правец Датингенхое, црната серија AMG GT е значително побрза од мојот тркачки автомобил GT, изјави возачот Маро Енгел по поставувањето на рекордот. Во рекордните возења на патеката Нурбургринг Нордшлајфе, која се смета за најтешката тркачка патека во светот, од минатата година се сметани два круга со различна должина. Кај Мерцедес AMG црната изведба стана синоним за посебен вид на автомобил. Експресивниот дизајн со нагласени спортски цитати е во служба на најсилниот V8 мотор на куќата. Неговите перформанси може да се дотеруваат според потреба на различни тркачки патеки. Инженерите специјалисти го подобрија проверениот 4-литрен V8 битурбо мотор за да испорача уште подобри манири во крајни оптеретувања. Покачено е нивото на сила и вртежен момент, а со тоа реакцијата на командите, што е од пресудно значење на патеката. Рационалноста на германците се гледа во хомологирањето на црната серија на ГТ и покрај екстремните 730 коњи и мамутските 800 њутон метри вртежен момент може да се регистрира и користи во секојдневен сообраќај. Прашањата од типот колку чини и колку троши се непристојни во оваа прилика. Ова е автомобил наменет за господа кои не дискутираат за секојдневните прашања, а живеат во светот на големите заработки и високите брзини.